Во тек конференцијата која се одржува за социјални предпријатија ќе бидат објавени, односно презентирани резултатите за вработување на лицата кои се во неповолна положба, но воедно на оваа тема ќе биде и отворена панел дискусија. Со нас ќе разговара прво Климентина Илиевски, извршен директор на Лице в Лица. За практичниот дел на оваа дискусија, вие најубаво може да кажете, бидејќи сте извршен директор на уличното списание Лице в Лице, вработувате социјално загрозени лица, па колку се подготвени да работат и да се надоградуваат? Паблик, организацијата која што го издава уличното списание Лице в Лице, го покри делот во самото истражување што се однесува на лицата кои што се потенцијални корисници на социјалните предпријатија. Она што нас ни го покажа праксата од ова 3,5-годишно работење со Лице в Лице, односно со маргинализираните лица, поточно знаете дека работиме со младинци од улица над 16 години, со бездомни лица, со лица со посебни потреби, лица од социјално загрозени семејства и поранешни корисници на алкохол. Она што го детектиравме ние на терен, ни самото работење, ни го покажа и истражувањето кое што се спроведуваше 18 месеци во соработка со заеднички, со Реактор и Конект од Македонија, уште две организации од Албанија и од Косово. Значи тоа е дека на овие лица, пред да се вклучат на пазарот на труд, им треба соодветна подготовка за да бидат подготвени да и соодветно да бидат вклучени на отворениот пазар на труд. Ова подразбира дека секоја група си бара соодветен пристап и затоа постојат 39 различни видови модели на социјални предпријатија, преку кои што се практицираат 4 форми на работна интеграција. Ова што го практикува Лице в Лице е четвртата форма, односно ги ангажира лицата, ги подготвува за пазарот на труд и потоа се обидува. Или, значи, имаме едно решение кое што во иднина би сакале да го практикуваме, тоа е вработување на продавачи согласно на бисмоделот што го практикува германското улично списание, или другата е опција да бидат подготвени и да бидат вклучени на отворениот на пазар на труд. До сега на ваков начин се вработени тројца продавачи. Колку се расположени да се обучуваат и да се вработуваат? Се е тоа процес. Значи, многу лесно се откажуваат. Треба да се наоѓаат соодветни начини за мотивација на овие лица. И она што ни покажа дека носи најдобар резултат е менторскиот пристап, односно комуникација меѓу менторот и самиот продавач, кој што може да ги согледа потребите на самиот продавач и во исто време да биде во континуирана комуникација со психологот и социјалниот работник. Ви благодарам многу. Малку по-конкретно за овој проект ќе разговараме со господијата Кусиникова од Реактор. Добар ден и за вас. Што се случува на денешната пресконференција? Ќе отворите панел дискусија на оваа тема, па кои се резултатите од истражувањата? На денешната конференција се обидува да ги истражи можностите и предизвиците за вработување на маргинализирани лица во социјалните предпријатија и е поддржана од програмата за промоција на регионални истражувања на Универзитетот од Фрајбург. Во Македонија истражувањето го направија Реактор, Конект и Паблик, во Албанија Партнерс Албанија, а на Косово Центарот за мир и толеранција. Она што наодите од истражувањето кој што ги презентираме денес и за кој што ќе водиме дискусија, покажуваат дека она што денес во Македонија и во Европа се подразбира како социјално предприемништво, во различни форми било присутно во Македонија и многу пред независноста на Македонија, значи има одреден историски континуитет на форми на социјално предприемништво кои што и денес обстојуваат. Граѓанскиот сектор и поединците граѓани се најчестите иницијатори за социјалните предпријатија. И од таму, она што денес социјалните предпријатија во Македонија го работат е длабоко вкоренето во потребите на заедницата, во социјалната мисија, значи да се промени одредена ситуација, најчесто да се интегрираат ранливите групи. Поради тоа и социјалните предпријатија имаат клучна улога во интегрирањето на маргинализираните групи и на пазарот на трудот, меѓутоа и преку поддршка со добра и услуги, кои што потоа им овозможуваат на овие групи
социално да се интегрират. Моментално капацитетите на социалните предпријатија за формални вработувања се лимитирани, затоа што немаме политики на поддршка да тие се развиваат и растат, што е пракса во европските земји. Меѓутоа, тие играат клучна улога токму во тој преод од целосно пасивност и зависност од социјална помош во активни граѓани, чинители на пазарот на трудот и на општеството, бидејќи имаат индивидуализиран приод, се справуваат со дискриминацијата кои што овие групи ја чувствуваат во општеството и поради тоа и успесите кои што тие ги имаат се значителни за нашето општество. Во тој поглед ми е и второто контекст, ми е и второто прашање, кога збориме за социјални предпријатија и кога ќе направиме на споредба од Европа и Македонија, каде Македонија и со кои предизвици се соочувавте додека го правевте ова истражување? Во однос на формите, имаме различни форми. Тука би можела да кажам дека не заостануваме во смисол на тоа дека група на граѓани и организации и субјекти препознаваат потреба и развиваат различни иновативни форми на социјално предприемништво. Она во што се разликуваме е веројатно во препознаеността на социјалните предпријатија. Моментално во Македонија, бидејќи немаме формална дефиниција во нашата регулатива, концептот не е препознаен кај пошироката јавност и на пазарот. И тоа е нешто што сакаме во иднина политиките да го променат. Исто така, систем на поддршка за овие социјални предпријатија да може да растат, за да имаат поголема моќ да абсорбираат лица од ранливи групи. Во интерес на времето ви благодарам многу. Овој проект, односно истражување, се правеше 18 месеци, а секако целта е вработување на лицата кои не се во завидна положба.